За мене е чест да добијам кандидатура за градоначалник од политичката партија каде што припаѓам, тоа е Движење Знам за наша Македонија. Куманово заслужува континуитет, да продолжи да се развива и расте, да се средува. Горд сум што стојам пред овие млади, перспективни, докажани луѓе од различни области, од различни делови на градот, кои што ќе бидат составен дел на нашата кандидатска листа. Во оваа прилика сакам да им честитам на кандидатурите на сите мои противкандидати и сите кандидати за советници, а воедно исто така да посакам граѓаните да го направат вистинскиот избор на 19 октомври. Верувам дека граѓаните на Куманово ќе дадат поддршка на континуитет, бидејќи Куманово почна да се менува и заслужува да се промени во целост. И како град, и како инфраструктура, но и во делот на нашите секојдневни навики.